На 1 октомври почна академската година. Оваа година има околу 10.350 бруцоши, од кои повеќе од половина или 5.612 се запишаа на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Интересот од факултет до факултет е различен, додека некаде има многу студенти. На Природно-математичкиот факултет, на пример, бројот на студенти се намалува и покрај стипендиите за дел од насоките. Немаат интерес заради тоа што после тоа перспективата која што очекуваат не е розова и е зависна од нешто. Секој почеток на новата учебна година зависи дали биле добри во очите на градоначалникот, на министерот, на подрачниот министер и така натаму, дали ќе остане со помалку часови или не. Но само 20 дена по стартот на академската година, овој факултет се соочува и со друг проблем. Недостига научен кадар за редовно одвивање на наставата на неколку студиски програми. Јавно, најголем е револтот на катедрата по хемија. Капката што ја прели чашата овој пат беше проблемот што ние нема да бидеме во состојба да организираме практична настава како што треба. Односно, реализација на сите редовни часови лабораториски вежби. Професорите најавуваат протест и прекин на наставата. Основната причина е што до пред 10 години катедрата имала 50 професори, но како низ годините тие заминувале во пензија, властите не одобрувале нивна замена. И денес на Институтот за хемија има 20 наставници, од кои што 15 редовни професори, значи на третото скалило, 4 вонредни, 1 доцент и 0 асистенти. Ниту еден асистент. Последниот асистент е вработен пред 8 години. Од катедрата по хемија при ПМФ до Министерството за образование во повеќе наврати испраќале исти барања за вработување млад кадар, подобри услови за работа во лабораториите и конкурс за научно-истражувачки трудови. Последниот пат тоа го сториле во август, но немаат одговор. Во меѓувреме трпат студентите, кои имаат разбирање за професорите. Често моравме да импровизираме за да ги сработиме вежбите. Не требаше калориметар за мерење топлина при хемиска реакција, зашто немаше, не знам дали беше скршен или нешто, и беше импровизиран, направен од цедевита пластична кутија, па лепен со изолир трака. Поддршка на Институтот по хемија при ПМФ дава и ректоратот на Универзитетот Свети Кирил и Методи, од каде сметаат дека се доведува во прашање неговата високообразовна и научно-истражувачка функција. Велат дека и во овој и во други случаи ги препраќаат барањата до надлежните министерства. Едно од предлог решенијата е местата на пензионираните професори да се пополнуваат без да се бара одобрение од Министерствата за образование и за финансии. Минатата година при изготвувањето на актуелниот закон за високо образование, УКИМ даде конструктивен предлог, кој за жал не беше прифатен. Ја користам оваа прилика да го повторам предлогот и да изразам надеж дека државата ќе смогне сили сите испразнети места за наставен и ненаставен кадар да бидат пополнувани по автоматизам, без добивање на согласности. Од Министерството за образование потврдија дека до нив стигаат барањата за вработување. Конкретно од Институтот за хемија при ПМФ последно барале 20 асистенти и 3 виши лаборанти, и тоа за минимално тековно обслужување на наставата. Ресорот што го води Арбер Адеми дал согласност, но барањето било вратено од Министерството за финансии за корекции. Откако тие биле направени, образование повторно дава зелено светло, но засега нема одлука од финансии. Во последните 3 години, на УКИМ во просек се испразнуваат по околу 50 на места врз основа на пензионирање или други причини. Министерството за образование и наука, заедно со Министерството за финансии, се труди да го надополни тоа, преку обезбедување согласности за вработувања. За оваа година, до овој момент, обезбедени се 21 согласност за вработувања на УКИМ. 360 степени не доби податок колку точно места во моментов се испразнети на ниво на цел универзитет. Бројките од образование сепак сугерираат дека државата не успева да замени ниту половина од професорите кои се пензионираат. За Институтот по хемија реакцијата од владата ќе биде една од последните шанси да се зачува квалитетот и капацитетот на наставата и научната дејност. Има се помалку студенти, а немаат начин да ги задржат најдобрите. Имаме потребно поголем број демонстратори од реално оние кои што ќе се пријават на конкурсот, бидејќи всушност дипломираните хемичари веќе многу полесно си го наоѓаат патот и во компаниите во индустријата или на продолжување на студиите во странство. Дипломираната хемиска инженерка Мирјана Саздовска е една од најдобрите кадри од последната генерација.
Има желба да остане на институтот и чека конкурс за демонстратори, но и нејзиното трпение не е безгранично. Сега би сакала да продолжам со учење, би сакала да останам на институтот не само за да запишам, за да магистрирам, туку и паралелно со професорите сметам дека уште повеќе можат да ми помогнат за да се устручам. Па за понатаму ќе видиме.